Крушево наскоро добива две нови полетувалишта за параглајдери кои што ќе бидат лоцирани на локацијата Црн врв, а изградбата на истите ќе биде финансирана од Европската Унија. Овие полетувалишта ќе бидат алтернатива на постојното главно полетувалиште на Мечкин камен, кое што веќе е влезено во топ пет дестинации за развој на овој спорт во светот. Годишно тука доаѓаат илјадници параглајдеристи и овој спорт на некој начин стана моторот за развој на крушевската економија. Се надеваме дека со изградба ќе започне овој месец, како би било во функција за оваа сезона на натпревари кои се организираат во рамките на општина Крушево, а се од светски или европски карактер. Со новото полетиште ќе обезбедиме можност за повеќе такмичари, но исто така можност за оние луѓе кои сакаат да летаат надвор од такмичарските денови, да можат истото да го направат. Само би сакал да ги пофалам дека навистина прават одлична работа, исто така имаат соработка со делегацијата на Европската Унија, ова соработка е на одлично ниво, така да всушност знам оваа посета, сега знам кои се приоритетите на општина Крушево. Досега кај Мечкин камен се изгради и нов паркинг простор за параглајдеристите, како и целосно партерно уредување на центарот со поставување на урбана опрема. Тој центар, да речам, за полетување ќе се состои од две полетувалишта, секое со површина од 1000 метри квадратни, фаќајќи два нови стартови. Во насока на одржувањето на најдоброто европско првенство и светското јуниорско во Крушево во август, нашата намера е овие полетувалишта да се изградат, да се заврши изградбата во август, за да во времето на промоцијата на тие настани да ги промовираме резултатите од овој проект. Со новите инвестиции се очекува и двојно зголемување на бројот на посетители. За Сител, Дарко Штарговски.